Изведничкиот одрат Ластовец и Вакочани активно работи на тема биодиверзитет и климатски промени. Десетина ученици членови на изведничкиот одрат денес заминаа на уште една работилница во Охрид, каде се останатите изведнички одради од другите градови ќе разменат искуства и знаења од оваа област. Децата веќе неколку пати земаат учество за обуки и едукација, значи како за изведници. Еднаш беа во Охрид, еднаш во Свети Николе, три пати во Охрид, заминуваат 10 ученици, значи имаме ученици од скоро сите училишта, веќе и од средните училишта, тие беа наши ученици до лани. Значи учествуваат 10 деца на продолжена работа, продолжен викенд, како што се кажува, значи за биодиверзитет и климатските промени на глобално ниво. Инаку за наредната недела се планира изведничкиот одрат Ластовица да одржи презентација на одрат пред Кочанчани, додаде председателот Благо Петров.